Почитувани гледачи, вие го следите најновото издание од емисијата од своја страна. Моја денешна гостинка е македонската дизајнерка Ивана Кнес, чиј стил е уникатен и препознатлив и верувам дека сите го препознавате веќе. Велам добри дојде за Ивана Кнес. Ивана, здраво, ти благодарам што ја прифати поканата да бидеш дел од мојата емисија. Здраво, прелепотице. Така, тоа е тој поздрав. Тоа е тој поздрав. Така. Ќе започнеме од самите почетоци твои, од каде идејата за драма и како почнува твојата драма? Одамна не сум одговорила на ова прашање. Од пред 9 години, 2010-та, правиме 10 години од драма. Идејата е најмногу потикната од веројатно и од мојот карактер првенствено и првично. Понатаму се што следеше беше некој нормален тек на работите, сами по себе си се одвива. Јас сум дипломиран костимограф по професија и кога се вратив во Македонија со цел да си одам надвор, ова една долга приказна во следна прилика ќе ја зборувам и мислам дека поголем дел ја зна. Некако се случи, се испомешаа конци, јас останав во Македонија и сега треба да правам нешто само со себе. И што да правам? Драма, нема што друго, нели? Како да го направам тоа? Во една прилика имав можност да сакам накид многу, од дете сакам накид. И во една прилика за да лечам нерви, пошто сум будала така како што ме дал Господ, и почнам да правам накид, и така и започна драма со изработка на накид. Како да се вика, што да се прави, како да се пусти, немаше просто едноставно ништо друго начин, освен драма. Тоа беше нешто што најмногу го знам, бидејќи јас потекнувам од една околина која што е поврзана со театар и со филм. И драма беше некако нормална реакција на работите. Што да биде лого, како да биде лого, зошто да биде лого. Имам една буце од мачор, еден Радован, има 13 години веќе. Радован беше е една легенда од 12 килограми, која што има така едни обравчини. Тие обравчини ми беа инспирација да го направам логото Лавкет, маската позади драма. И еве не веќе 9-та година, си постоиме, си функционираме, си тераме напред. Значи, твојот мачор произлегува Лавкет? Точно така. Радован е мачорот позади Лавкет. Начинот на кој што се случи беше, се треба да направам лого, окей, јас никога во живот не сум направила лого, нема појма што значи тоа. Седев на маса каде што работев во тој момент и Радован имаше навика да биде звезда атракција, тој беше драма во мојата фамилија и се уште е главен. Се качи на масата, ми ги бутна сите бојци, сите, се што беше на масата и ми се тупна пред мене. Сега го гледам, па дојди бе тебе да те нацртам, дај да видиме што ќе значи да правим тебе. Лого. Да. Така, и така се случи Лавкет, така се случи логото на Лавкет. Многу лично, многу интимно. И реално, Радован беше некоја моја прво животно кое што легитимно смеев да го чувам. До тој момент го знаете, она не смее животно во стан, обично уште го имаат тоа луѓе, како што забележувам. Се испослучија некој настаник ја мене дома и се случи Радован да го имаме, да го чуваме и стана буквално дел од семејството. И еве го до ден денеше не. Така. Кој е твоето прво креирано парче, вака да откриеме? Гердан кој што се уште го чува мајка ми, Бисери и Ружа, и кој што беше Upcycled, не знам како му доаѓа тоа на македонски, како се вели. Реупотребени материјали, така некако. И со таа идеологија на upcycling, sustainable, самоодржливост, еко, се обидувам до ден денешка да се изборам на овие простори. Наскоро ќе покренам и некој многу работи, ама за тоа потоа. Ивана, колку е тешко во нашава држава, каква што е, нели, каква што ја знаеме, да просперира и да, како да кажам, да се истакне еден моден дизајнер, млад моден дизајнер? Душе многу тешко во принцип. Значи јас не сум со грб, немам богати родители, немам богат сопруг. Никој не ме финансира за ова да ми биде хоби. Се е направено со еден џепарат за роден ден. Значи немам некоја финансиска пуш позадина како што поголемиот дел од моите колешки го имаат. Немам ни сигурност, значи таа сигурност сама си ја правам. Системот наш е многу неповолен да речам за млади стартап бизниси, за креативци и за уметници, па како, мислам, не утепуваат во поим овде. Се бориме, мислам, и сами знаете, ви ти си креативец на некој начин, или новинар си, водиш емисии, ти си на свој начин креативец. Така да, во принцип, е една огромна борба, но тоа не значи дека треба да се откажаме. Нити па дека треба да застанеме, нити па дека треба да го слушаме тој систем. Во принцип, од мој аспект, кога човек е чист сам со себе и кога знае што правите, како може да постигне некој работи? Што недостасува на македонската модна сцена? Храброст. Многу.
да не слушате што ќе кажат мама, тато, комшиите, баба, дедо, прва братучитка, сестра и све остало. Значи, имаше скоро, не знам, веројатно го проследивте, едно од оние ја сликале девојката по улица, така, да, во комбинација некоја, па имаше девојка, само морам да го напоменам, комплетче со некој корсет и една чизма, во принцип изгледаше доста привлечно. Коментарите кои што ги прочитав беа гадни, беа навреди, беа погани. И поголемиот дел беа од други жени. Откаде потребата да навредите никого? На крајот на денот таа девојка е посебна, единствена и се забележува. И има храброст да го носи тоа што сега го сака во моментот. Така. Кај ви е таа храброст? Во 2020-та правиме 10 години од драма. Што е она што се смени, што е она што остана исто? Што е она што тебе те води напред? Што тебе те менува? Јас се сменив многу. Јас патував доста во овие 10 години. Сменив цел еден принцип на размислување. Се сменив самата себе. Не се плашам од промени. Сакам промени, не сакам да функционирам во застоена вода. Верувам во позитивна енергија, да речеме, и сето тоа го пренесувам на мојата работа. И мислам дека тоа и се забележува. Доста експериментирав, меѓутоа тоа е моје право како уметник. Так. Доста се барав и се уште ке се барам, веројатно. Ништо чудно никогаш да не се најдам, нели ние уметниците сме посебни, како тоа го викаат луѓето. Не е точно, мислам дека секој човек го има тоа во себе. Таа потреба да се пронајде и да се изрази, нели? Се смени и времењата во кои што живееме. Главни се Инстаграм и Фейсбук, да не се лажеме. Пред 10 години тоа не беше како опција. Така да, мислам дека јачината и силината на индивидуата е во тоа колку е спремна и подготвена да се носи со промените на светско ниво. Сепак сметам дека се што е промена е добра промена. Колку и да лошо изгледа во првичен момент. Така. Што е она што ги прави жените кои носат драма различни од тебе, например, другите? Само довербата. Јас верувам во моќта на жената. Нам ни е дадено, нели, ова е клише, меѓутоа така е, ние создаваме живот, нормално во сооднос со маж, но моќта енергетска која што секој од нас ја има, е исклучително важна за развој на едно општество. Жените го прават според мене општеството и ова не го велам на феминистички начин. Баш напротив, сметам дека не треба да постоиме сами по себе. За една целина потребни се двајца според мене. Но самодовербата која што една жена ја има во себе, прави се да биде подобро. Ете така некако ќе го формулирам. Таа самодоверба ја прави подобра мајка, подобра работничка, подобра домаќинка и сите оние епитети кои што општеството има потреба да ги наметне. Каков е стилот денес еве на македонската жена? Колку нашава жена може да си дозволи да облече парче што ќе биде уникатно за неа? Абе, ние сме во една финансиски загрозена околина. Мислам, нас дефинитивно економската структура на оваа земја не ни чини. Мислам, тоа не мора ја да го проповедам, тоа сите го знаеме, за жал. Но, да речеме, бидејќи доста истражувам, и јас се пикам во ние бутици 300 како му доаѓа, одам во аутлети, одам во секонд хендови. Значи, не можете да ми кажете дека, пошто костумограф сум, тоа ме влече сега, нема ништо што се објаснам, нели? И не можете да ми кажете дека нема ефтини парчиња кои што се посебни и уникатни. Има, ги наоѓам, дури ги купувам, така да не ми е непознато. Мислам дека мајндсетот на секоја жена треба да се промени овде. Мислам дека недостасува таа храброст. Мислам дека треба да се поработи на стравот од прифаќање на општеството. Порано некако беше поистакнато тоа. Имавме млади генерации кои што беа и панкери, и рапери, да. Немаше мејнстрим, немаше толку многу, многу повеќе беше се индивидуално, да речам. Ми недостасува тоа, ми недостасува таа дрскост и индивидуалност. Да не се плашиш што ќе каже другиот за тебе. Туку баш напротив, да го живееш тоа што ти во моментот го чувствуваш. Ако тебе денеска ти се оди во минус долниште на работа, оди. Веројатно не е прикладно, не велам дека не е, дека е, но тоа е твое лично право и избор. Немој да не го одбереш заради тоа што ќе кажат другите. Ако не го одбереш, нека тоа биде твој лайфстайл. Да. А не заради тоа што ќе кажат другите. Тоа беше моето следно прашање. Колку е кај нас подигната свеста дека денес ке носам тоа што го сакам и не ми е гајле? Па не е.
Иве, и ти се, те, активна си на Инстаграм, на социјални медиуми, гледаш што се случува. Камче на камче се, девојчињова. Јас не можам да ги препознавам, веќе ми се лутат, немам идентитет со кој што можам да работам. Затоа што една те иста фризура, шминка, уста, нос, облека, едно те исто се провлекува кај 80-90% од девојките. Мене ми недостасува индивидуалност. Под индивидуалност не подразбирам не банјатост и патиче, туку подразбирам, не знам, дрскост во облекување. Погледнете Њујорк модна недела, погледнете Токио модна недела и нема да ми велите дека тоа е ради парите или ради не знам што, апсолутно не. Значи се тоа 50% од тие луѓе се облекуваат во секонд хенд. Апсолутно, кај нас мислам дека ја нема ни таа навика на секонд хенд. Кај нас секонд хенд се смета за луѓе од пониски слоеви, така. За кој немаме тој мајндсет. Тоа ми недостасува, ми фали таа свест на слобода. Кај секој од нас. Така, имаш работено и како костимограф, еве, кој е предизвикот таму, што? Се трнав јас одамна од таа сцена. Најмногу пред се заради финансискиот дел и како се третираат уметниците во оваа земја. Понатаму и заради односот на его, многу его е тоа таму, нешто, многу его, не можам со тоа его. Па веројатно за тоа и се случи драма, затоа што, знаете која, еве, не знам, јас работам од моја 13-та година. Што имам се работено, тоа е од она келнерка до магационер, така некако му доаѓа. Кога си во ситуација да дипломираш факултет, кој што го сакаш повеќе од воздухот кој што го дишеш, имаш соништа огромни и доаѓаш во земја која што прави се за да ги побие тие соништа. Првото работно искуство ти е, ти си асистент, а главниот костимограф ти ја тупнува рекламата без ништо да те насочи и ти вика направи ја, ти не земаш ни еден денар од тоа, а не добиваш ни никакво позитивно искуство, освен една травма. Ти ја сработуваш рекламата, не е дека не, но травмата ти е, чекайте бре малце, све супер, ама асистент е друго, волонтер е друго. Така да малку, и како што гледам, не сменли работите, се е едно те исто. Заради тоа веројатно и се тргнав и заради тоа веројатно се случи драма, затоа што тоа беше мојот начин на костимографија. Затоа што секоја жена денес, кога ќе стане наутро и кога ќе се запраша, аха, што ми се носи денеска, тоа е костимографија. Тоа е современ костим. Твојата моментална психолошка состојба е современ костим. Што и Ивана Кнез никогаш нема да облече? Па не знам дали никогаш нема да ги облечам, ги имам пробано, широки пуфнати на раменици, така изгледам така како што ме има позамашна, како што сум, као малко како несоодветно. Така да веројатно нешто шарено и широко, што не значи дека нема да ме чакнат будалите, дека така нема да имам некој ексцес, да. Важиш за инспирација на многу млади девојки и жени. Од каде ти ја црпиш твојата инспирација? Од дома, од мојата мајка. Една од најсилните жени кои што ги познавам во на светов и која што мима ни во еден момент ме нема потиснато. Во целиот мој развој само била една тивка поддршка, да речеме во процесот мој на растење и на развивање и на созревање. И веројатно ми е ете мотивацијата дека секој од нас колку и да греши, колку и да прави неубави работи во некој даден момент, колку животот ти да те бута, нели, има капацитет да стане повторно и да биде тоа што сака да биде. Да. А баш токму родителите се тие кои што сеќа ни простат и пак ќе бидеме така. Најдобри за нив. Баш така. Така. Што е со прелепотица? Тоа што го зборувавме до сега, еден животен стил каде што нема да ти е важно што прават и како прават другите, нема да се интересираш за другите, ќе те интересира само собствениот живот. Каде што ќе знаеш дека е исправно да му помогнеш на животно на улица, ќе знаеш дека е исправно да помогнеш на некој кој што нема, не можеме сите да ги спасиме, не можеме за сите да бидеме тука, но за некој можеме да го промениме целен свет. Ќе знаеш дека треба да си и воспитана и културна и дива и бесна. И да играш и да се забавуваш, па и глупости да правиш, значи се е во ред. Но на крајот од денот, почитта према тој што е покрај тебе е најважно. Почитта према човекот кој што го сретнуваш во текот на денот, насмевката која што му ја даваш некому, многу може да му промени. Секојдневно си во контакт со млади девојки, јас ќе те прашам, ме интересира, еве лично,
то бараат од тебе? Како стоват бараат? Не знам како да кажам. Што им ја руши само до вербата, еве? Најчесто. Обштеството и Инстаграм. Ги утепавме со инфлуенсерки, со старлети, со силикони, со чуда, со... Мислам, изместивме и велам ние, затоа што тоа е модната индустрија, тоа е еден дел на девојки од таа клапа. Изместивме некои стандарди што е што. И што е тоа што вреди, што е тоа за кој што секој од нас треба да се бори, треба да се заложува. На некој начин, како се да е собрано на Инстаграм? Се е таму. Поготово кај нас. Локално кај нас, ние живееме на Инстаграм. За лайкови, наметна, за... Да, ми се наметна тука прашање доколку е еве еден моден бренд ќе просперира на тој начин, или преку Инстаграм? Па душо, само и така функционираат работите. Знаеш, мислам, веќе е жално и вистинито дека мене апсолутно не ми е валидна рекламата, еве како собственик на два модни бренда, апсолутно не ми е валидна рекламата, ниту на телевизија, нити на радио. Но на Инстаграм и така како ми е. На Фейсбук и така како ми е. Значи, тоа е светски проблем, не е само кај нас, да не се лажеме. Се бута пазарот, медиумиве се бутаат едни со други. Значи, тоа е страшна работа. Но, на карта на тоа се случува едно страшно отупување, масовно отупување. Мислам, еве, јас сега покренувам една иницијатива со колумниве да се чита. Но не да го читаат Коелјо побогу, него да читаат некоја малце потешка литература, да ти проработи мозок така. Малце, да извежбаш мозочни келии, затоа што јас се фатив сама себе, имав една стагнација, немав книга добрено неколку години, се слушам речениците, беја до ден денешен ги влечам, што правиш Јоано, мислам, знаеш, заборавија да ни кажат дека се развиваме и по училиште. Значи, образованието не завршува со дипломиран факултет или завршено средно. Секој ден е образование. И се што денеска ќе направите и ќе научите, може да го примените следниот ден. За да бидете подобри и подобри и подобри и подобри. А не за да бркаме лайкови, мислам. Жално. Колку Ивана Кнез се драма само по себе? Се стиша таа драма, остаре некако. Не, никако не остаре. Стиша некако, остаре, наполни 34 години и бршц. Веројатно многу повеќе бев порано, мада знаев до скоро да направам ексцеси пред некој месец, ке фрлав еден собственик на дискот тераса. Не исклучено. Значи, знам до ден денешен да си направам некој таков ексцес. Поготово ако ми изнервира некој, ако сметам дека е некоја неправда направена, ми се пали едно копче, ајде драма, ајде, тука е драмата. Но се трудам да се себе контролирам се повеќе и повеќе и да таа драма биде најпозитивна драма. Значи, секоја, верувам во пренос на енергии, доста читам будизам, доста ми има ангажирано тоа периодов приватно, да речеме. Верувам во тоа дека тоа што ќе го манифестираш, тоа ќе ти се врати. И затоа се трудам да манифестирам што е можно по-позитивно и по-убаво. Дели, не можам да бидам совршена, ќе грешам сигурно, но сакам да биде што е можно по-добро, баш заради тие млади девојки кои што ме пратат. За да им покажам дека може се, се што вие сакате во животов, може, но на вистински начин и со вистинска цел. Така. При самиот крај ќе те прашам што да очекуваме следно од драма. Уште драма. Уште драма. Оф, многу, многу, многу убави промени. Една нова колекција која што ќе излезе за неколку, за 2-3 недели, така некако, инспирирана од моите патувања во Кина. Онлайн продажба на Lovehats. Не само кај нас, туку и надвор од границите на Македонија. Таа малку ни потраја, но знаеме како оди по прилошки во Македонија све. И ете, не знам, ќе се трудам да правам што е можно повеќе работи кои што лично интимно како Ивана, кои што ќе ги тераат младиве девојчиња да се тргнат од ова проклетиве социјални медиуми, да се вратат на себе надградба и да прават нешто што е повредно. Пред се за себе. Така, тоа ќе биде и пораката која ќе упатиме токму и пред нашите гледачи. Ивана, јас ќе ти се заблагодарам уште едно што ја прифати мојата покана, што ми беше одличен соговорник денеска. Ќе ти посакам успешно да ги заокружиш 10-та години од драма. Ти благодарам много. Да продолжиш да бидеш успешна, да бидеш прелепа утица и да бидеш пример за секој од нас. Ти благодарам много. Почитувани, тоа беше емисијата од своја страна со младата модна дизајнерка Ивана Кнез.
Ние сте гледаме веќе следната недела со друг интересен гостин. На самиот крај упатувам поздрав до моите спонзори, Бутик Ангелиус, кој што се наоѓа во Градски трговски центар на трети кат, и фризерско студио Дена, кој што се наоѓа во Аеродром.